Добро вечер, еве се наоѓаме пред штабот на ВМРО-ДПМНЕ во Берово, каде што сите се радосни. Пред малце добивме информации дека во Берово ВМРО-ДПМНЕ води на сите населени места и еве ќе поразговараме со претседателот, поточно и кандидат за пратеник Столе, да ни кажете кои се резултатите и вашиот коментар за победата која се спремате. Добро вечер на сите. Добро вечер, Малешевио, добро вечер, Македонио, победничка Македонио. Значи, обработени се 100% резултатите од претседателските избори на гласачките места во Берово. ВМРО-ДПМНЕ, односно кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ, професорката Гордана Силјановска Давкова, води со 2136 гласа, мисла дека беше точно. А едно место само не е стигнато за парламентарните избори и разликата негде во моментот е околу 1900 гласови во корист на листата на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Значи, освоивме голема победа во Берово и во цела Македонија. Да им се заблагодариме на граѓаните на Малешевијата и на Македонија што ја препознаа политиката на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, професорот Христијан Мицкоски, и на коалицијата ВМРО-ДПМНЕ и другите партии. Добро, сопри малку. Сопри малку. Еве се Сопри малку, сопри малку. Еуфорија се гледа, тука е присутна меѓу сите. Еве, претседателе, да те прашаме на што се должи оваа голема победа не само во нашиот град, туку и во цела Македонија. Па според нас големата победа на ВМРО-ДПМНЕ на овие избори пред се се должи на погубните политики на оваа предавничка и ненародна власт што овие 7-8 години ја растураше Македонија во сите сегменти на владеењето, промената на името и други незаконски работи што пробаа да ги протуркаа цело време и секако на одлучната работа на претседателот, ќе повторам, Христијан Мицкоски, и секако новата програма 1198, платформа 1198, во која за секој граѓанин на Република Македонија може да се најде некој сегмент за животот на секој граѓанин во Македонија. Ќе има ли, еве, прослава на градскиот плоштад во Берово, се спремате ли? Да, секако, ќе имаме прослава на градскиот плоштад и се надевам дека ќе помине во најдобар ред. Ви благодариме. Ви благодариме и на вас. Посакуваме честитки и среќа во Благодарам уште еднаш и поздрав уште еднаш до граѓаните на Малешевијата и поздрав до цела Македонија. Ви благодарам уште еднаш. Благодариме. Како што можевте да слушнете, еве, од претседателот Столе Кракутовски, навистина еуфорично е овде. Еве, тука сме во штабот. Сѐ уште се пребројуваат гласовите, па да видиме уште од едно место. Еве, тука се слави. Се слави. Навистина, победничка атмосфера тука. Се слави во штабот на ВМРО во Берово, во победничка атмосфера. Не само тука, упатуваме честитки до сите. Па ни следува исто така на градскиот плоштад во Берово. За кратко веќе луѓе се собираат за прослава на големата победа на ВМРО-ДПМНЕ и како што можевте да слушнете, заслуга за оваа победа се токму граѓаните на Берово, на Малешевијата и на цела Македонија, кои што денес одлучија на овие избори. Голема победа на ВМРО-ДПМНЕ. Остануваме тука. Ќе се јавиме од центарот на Берово. Ви благодариме.